Денеска во Штип, Републичкиот совет за безбедност на сообраќајот на патиштата, во соработка со Министерството за внатрешни работи и Факултетот за безбедност од Скопје, ќе реализираат активности од кампањата за пешаци под мотото „И јас, и ти, сите сме пешаци“. Целта на оваа кампања е да се зголеми свесноста кај пешаците за соодветно движење во сообраќајот и да сватат пешаците дека се равноправни учесници во сообраќајот, за да ги почитуваат правилата и прописите. Денес на граѓаните во Штип ќе им поделиме превентивно едукативен материјал и ќе им дадеме одредени препораки за правилно учество во сообраќајот. Безбедноста треба да биде на високо ниво. Таа е заедничка грижа за пешаците и за возачите. Затоа апелирам пешаците задолжително да поминуваат на пешачки премин, а возачите задолжително пред пешачки премин да ја намалат брзината и да ги пропуштат пешаците. Со тоа се зголемува безбедноста во сообраќајот и во тој момент безбедноста е на прво место. Ви благодарам.